Утре ќе се одржи третиот по ред меморијален турнир во мал фудбал во чест на покојните каратисти Здравко Јакимовски и Ристе Волчев Блек. Утре со почеток во 10 часот на малиот спортски центар Автокоманда ќе се одржи третиот по ред меморијален турнир во чест и сеќавање на прерано починатите карате легенди Здравко Јакимовски и Ристе Волчев Блек. Значи, оваа организација на семејството Јакимовски и Волчеви со поддршка на Општина Штип и градоначалник на Општина Штип, примариус магистар Илчо Захариев. На турнирот учество ќе земат четири екипи. Три екипи од Општина Штип и една екипа од Лозово, тоа е Ел Тигре, а екипите од Штип се СВР Штип, Адрија и екипата на Цунами. За поединци, значи најдобар играч и најдобар голман, организаторот обезбеди награди, како и за првите три места на турнирот. Љубителите на малиот фудбал турнирот може да го проследат утре од 10 до 14 часот на спортскиот терен Автокоманда. Влезот ќе биде слободен.